Сагата во пералната на Клиничкиот центар Мајка Тереза со чиста постелнина за креветите и зелените облеки и чаршафи за потребите во операционите сали продолжува. Дел од клиниките за Канал 5 потврдија дека работат со намалена количина на чиста опрема во делот на текстилот, заради расипување на дел од машините за перење и сушење. Вработен од хируршките клиники бил затекнат од сликата на неиспрани постелнини, откако заминал да земе чиста. Му било кажано се работи со намален капацитет поради дефект на машините. Покрај расипаната опрема за перење и сушење, вработените сѐ уште немаат земено плата за февруари, март и април. Од фирмата Скопстерт, по чија надлежност е пералната и новата стерилизација за инструменти за операција, објаснуваат дека дефект има, но станува збор за машини од 50-тите години, а засега не можат ништо да направат, бидејќи заеднички служби не го исплатиле целиот долг кон нив. Во најкус можен временски рок успеавме да обезбедиме финансиски средства за исплата на дел од заостанатите плати на вработените во опералната при Клиничкиот центар Мајка Тереза. Дел од платите и обврските за вработените во пералната сѐ уште не се подмирени, за што активно работиме заедно со СОЗР. Од заеднички служби за Канал 5 објаснуваат дека префрлиле доволно пари за исплата на платите на вработените. Договорот со Скопстер и владата беше потпишан во 2022 година. Тогашните реакции од сите клиники беа дека услугите ќе бидат многу скапи и ќе има проблем со исплатата. Од Министерството за здравство пред две недели реагираа и беа исплатени плати за месецот јануари. Оттаму велат дека бараат решение за проблемот. Исто така, во писменото соопштение од Скопстер се надеваат дека со идниот министер за здравство ќе се направат сите потребни активности за да им се овозможи давање на услугите во делот на стерилизација, но и реновирање на пералната.